За прв пат во својата верска историја градот Кочани ќе добие уште две нови цркви, со што заедно со постоечката Свети Великомаченик Ѓорѓи ќе има вкупно три. Втората, што се гради во населбата Драчевик, е во завршна фаза. Деновиве, овде интензивно се работи на поставување и изградба на кровната конструкција, што ќе биде значаен чекор во заштитата од атмосферските влијанија. Со реализацијата на овој зафат за годинава ќе бидат заокружени градежните активности. Во овој момент се работи на позициите, оние кои малку повеќе време им треба на стручните луѓе, на мајсторите, а тоа се хоризонталните и косите стреи на целиот објект, кои веќе го даваат и силуетата и се наслутува естетските вредности од кровниот, од композицијата на кровот на храмот. Останати елементи кои треба да се доработат, тоа се елементите кои завршуваат како полукругови над прозорците од куполата. Имаме околу 100 метри во делот на стреи и околу 24 елементи на кружни надпрозорни завршетоци од куполата. Сме со тие очекувања да до крајот на оваа година биде завршена целата кровна конструкција. Ќе ни останат само елементите околу куполите, бидејќи тие имаат и посебен кровен покривач и посебна техничка доработка, секако првин врвно естетска доработка, а и нанатаму една трајност која ќе даде еден монументален белег на целиот објект. Веќе направивме и неколку квадратни метри како проба од тоа како ќе изгледа целата композиција на објектот, обложена со природен камен, за кој очекуваме естетски да биде во согласност и со критериумите и очекувањата на луѓето кои ќе бидат посочени од страна на црквата. Во таа смисла имаме блиска соработка со владиката од Лесновскиот манастир или Брегалничкиот наместник, кој го очекуваме да ни биде гостин и да заеднички донесеме еден заклучок, дали нашиот предлог е во контекст со очекувањата за изгледот на објектот нанатаму. Еден од главните инвеститори и изведувач на градежните работи, фирмата Стоименов, за напролет планира продолжување на активностите со градежни и фасадни зафати. Покрај ова се планира изградба на уште еден црковен објект за верниците од источниот дел на градот, во стопански двор на водостопанство во близина на Руен Инокс. Локалната власт постојано лобира меѓу сопствениците и сите други кои може да помогнат да се донираат средства и материјали за и оваа црква да започне со изградба. Верниците, особено повозрасните, очекуваат дека со добивањето на уште две цркви во источниот и западниот дел на градот, значително ќе им се олесни посетата на духовните храмови заради извршување на верските потреби.